На селбата Каваклиски рид во Штип се урбанизира. На почетокот на проектот решен е проблемот со водоснабдувањето, изјави градоначалникот Иван Јорданов. Решивме одреден број на проблеми со кои што секојдневно се соочуваат. Водоводната линија и притисокот на вода кој што беше главен проблем во оваа населба, во изминатата година го решивме. По подземната инсталација се работи на бетонирање на улиците и краците. Пред извесно време беа бетонирани одредени краци од самата населба, одредени пристапи, а еве денес продолжуваме и во останатиот дел од населбата Каваклиски рид. Дополнително се поставуваат и светилки, канделабри за осветлување на пристапните улици. За уредување на населбата Каваклиски рид, општината издвои 800.000 денари. Оваа инвестиција која што денес започнува да се реализира е од буџетот на општина Штип во вредност од 800.000 денари, ќе бидат опфатени неколку краци од улици, неколку пристапи до домакинства. Граѓаните презадоволни од активностите. После толку време во нешто најголема инвестиција во место Каваклија. Добро ли е? Идеално, супер. Само нека се продолжи така. Во наше барање беше и градоначалник, мислам дека е тука само што доаѓаме во ред и сето тоа.